Најубавата роза може да изникне од најмалата пукнатина во асфалтот, рекол Тупак Шукар. А надежта е убава работа, ама не плаќа сметки, рекол Јорданчо Путев Путец. Да, драги гледачи, се враќаме во канцелариите на нашиот омилен стилист за коса. Ја, добро е шо ги измисли, бе, овие визири, бе, не можеме да... Опа! Абе, кај сте, бе, вие со камерата, бе? Ве нема, ве нема, ќе се изгубите. И се избори, идат и одма кај Путец на консултации, така ли? О, Путе, кај си, бе, ти? Здраво, шефе. Кај беше до сега? Абе, јас се спакував, си викам, ќе си одам од тука, готово, више не може да издржам, ќе си одам у Тајланд и дојде еден дечко најрано со наочарче и ме премисли. Ми даде визитка. Ако ти врзам еден шамар, ќе видиш, ајде, муштери ма, седи таму, ајде, работи, бе. Е, што ти е, бе, дете, тебе? Што си скрил така? Чекај да не... А, гледаш како се исправа, ајде. Леле, шефе, сакам и јас. Абе, ако ти врзам еден шамар, сакаш, бе. Кажи, бе, дечко, како сакаш да те шишам? Мој избор. По мој избор? Да. А, немој после да викаш, после шишање нема кајање. Ај, чим сакаш, ќе ти направам една се прави фризура, сврти се вамо ти да не гледаш, сврти се према камерата боле таму. Леле, шефе, шо е ваков во косата? Дечко, бе, ти со путер ли ја миеш? Ајде, после ќе ма измиеш, ќе го излижеш. И ете, дојдоа па избори, овие избори сега се ванредни, по многу работи се разликуваат. Ем по датумот што е 15 јули, сред лето, ем по ова коронава. И луѓето се исплашени, разбираш, да ме дали ги. Абе, искочете таму, безбедно е, Путец ви гарантира. Ако од нешто се плашиш, треба да се плашиш од изборот што ќе го направиш, треба 100 пати да изанализираш. Е, на пример, некни, ги гледам, Путе, тие на дебата Силјановска и Димитров. Па тие до вчера беа у различни партии, овој беше у ВМРО, помина вамо и обратно, сега и сега тука дебатираат. И тоа што ти е? Тоа ти е само доказ дека човек еволуира, бе. Од лошо може и полошо да биде. Абе, знаеш како е, која е кампања, увек има омраза, али треба да се издржи, бе, Путе. Треба да се издржи, на 15 да искочиш таму и да заокружиш таму. Те ќе искачаат гнасоти и сега, знаеш, све прља веш се вади, не знам што, концентрациони кругови, бомби искачаат, секој секого прислушкува. Леле, шефе, стварно прислушкуваат. Мене секоја вечер ми ѕвони, некој ми дише по телефон. Абе, ти диши тебе, главата ти диши, бе. И она што е сега најважно е психолошки да се издржи, бе, да ти остане душичето чисто. Зашто ние избори и корона, све тоа ќе издржиме, бе. Ние не може да издржиме само по стоти пат да избереме влада што е некомпетентна, бе, што не знае. Е, готово, дај пешкирчето, Путе. Ајде, сега ќе ти правим сюрпрајз да видиш ти каков сум те направил убаво. Сюрпрајз, види сега, види. Оп! Оп, сюрпрајз фризурче, извади ја маската, гледај. Аман бе, мајсторе, што ми направи? Зашо бе, не ти се свиѓа? Дечко, сакаше, мене ми се свиѓаше и вака. Е, па сега за 2 години кога ќе ти порасне коса, сам ќе си одбереш каква те шиша. Дај сега 250 денара и гитла. Е, за тоа треба сами да си бирате.